Мерење температура на влез во училиште која не треба да биде повисока од 37.4, дезинфицирање пред настава, за време на одмор и после настава, задолжително носење маски, но не и за време на голем одмор, но одржување на потребното растојание. Забране влез во училиштето за лица кои не се вработени во истото се дел од протоколите со кои ќе стартува новата учебна година во училиштата во земјава. Колку можеме да сметаме на тоа дека и децата, особено на помала возраст, ќе се придржуваат до мерките? Еве што ни одговори директорот на основното училиште 25 мај од Скопје, Фадил Муртезани. Повеќе они ги почитуваат него возрастните или некој родител од надвор се доаѓа. Верувајте, знае детето точно кај да види, да седне, кај да оди, на која страна да излегува, како да излегува, како да носи маската, како да се дезинфицијата направи, раците да ги пере. Све, значи, толку спремно што не би верувал дека тоа е точно, али е точно дека ги почитуваат протоколите. Секое училиште во зависност од бројот на ученици и просторот има своја организација за распоредот на учениците, како би ја следеле наставата, за што работеле во текот на цело лето. Зависи од бројката на паралелка. Почнувајќи од 20, максимумот е 30, зависи од просторот. Ако е просторот од со квадратурата ги распоредуваме на просторите кај што се прилагодени за тие ученици. Например, имаме ние простор од 20 квадрати, таму стварно не може, али имаме простор поголеми, кај што децата да се развират, процесот да научење да се развија без никакви проблеми. За донесување на одлука за повторно отворање на училиштата се направила обшта проценка на ризиците. Се земале во предвид епидемиолошките фактори, степенот на вакцинација на наставниот кадар, образовниот систем, здравствениот систем и капацитетот на јавното здравство, ангажманот на заедницата и државниот капацитет за одржување на социјална и економска поддршка на најранливите.